Почитувани Вевчанци, Вевчани и народот во Вевчани од секогаш ја гаеле слободната мисла и го практицирале претприемничкиот дух. Од тие причини не секогаш во минатото сме биле добро разбрани од страна на државата и на власта. За жал, заради тие причини во минатото имавме и многу проблеми и поминавме низ многу премрежи. Мора да се потенцира дека од 2006 година навака Вевчани доживува свој препород. Од моментот кога ВМРО-ДПМНЕ победи на изборите во 2006 и кога господинот Никола Груевски стана премиер на владата, на Вевчани се посветува особено внимание. Во минатото реализиравме многу проекти со кои што општина Вевчани дефинитивно стана најпосакуваното место во Република Македонија или најпосакувана туристичка дестинација за посета. Од година во година се зголемува бројот на луѓето кои што доаѓаат да ги видат убавините во Вевчани, но и да ги видат делата кои што ги реализиравме заедно. Во изминатото направивме многу проекти во вкупна вредност од над 1 500 000 евра, вредност која што никогаш досега од постоењето на општина Вевчани една власт, една држава ја нема вложена во нашето место. Изградивме капитални објекти, како што се основното училиште, изградивме црква во местноста Суво поле, изградивме конаци на Свети Спас, го изградивме крстот на Свети Спас, изградивме капија на влезот од општина Вевчани, изградивме многу улици и инфраструктурни објекти во Вевчани, го изградивме тениското игралиште. Пред само неколку дена во Вевчани, како и во Македонија, беше првиот круг од претседателските избори. И исто како во Македонија, така и во Вевчани, граѓаните на Вевчани уште еднаш дадоа огромна поддршка на претседателскиот кандидат на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, господинот Ѓорѓе Иванов. Победивме со добра разлика, меѓутоа ние Вевчанците од секогаш сме биле самокритични и викаме дека тоа не е доволно. Затоа, почитувани граѓани, за само една недела, за десетина дена ни доаѓа вториот круг од претседателските избори и предвремените парламентарни избори, кога ние заедно сите треба да излеземе масовно на избори и да го дадеме гласот за вистинскиот, гласот за вистинската влада, за премиерот Никола Груевски и за пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ од Вевчани, со што уште еднаш во Законодавниот дом на Република Македонија, во Собранието на Република Македонија, ќе имаме наш претставник. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.